Почитувани, добредојдовте во уште едно ново издание на наша тема. Овој пат ќе зборуваме за локалниот и регионалниот развој во Република Македонија, односно за развојот на општините во Република Македонија, за поддршката која ја добиваат од централната власт, за проектите за развој на планските региони, но и за проектите за прекугранична соработка. Нешто повеќе за тоа ќе ни открие мојот денешен соговорник, а тоа е доктор Билјана Цветановска-Гуговска, државен секретар во Министерството за локална самоуправа. Доктор Цветановска-Гуговска, јас ви благодарам што добивте дел од вашето време, што прифативте поканата, што сте гостин во студиото на регионалната Од2 телевизија. Ви благодарам јас пред се за поканата и можноста да се обратам на вашите гледачи. Ви запрашал со едно почетно прашање, ви започнале со утврдување на надлежностите на единиците на локалната самоуправа. Наистина им беше доделена и одговорност за потекнување на локалниот економски развој. Како вие, како државен секретар, го оценувате локалниот развој? Имаат ли македонските општини доволно капацитет за справување со оваа одговорност? Општините имаат многу надлежности, помеѓу кои надлежноста за водење на локалниот економски развој утврдена со Законот за локална самоуправа е една од најдинамичните надлежности која што им дава на вистина многу можности за спроведување на низа активности кои што имаат импакт врз социоекономскиот развој во рамките на една општина. Од воспоставувањето на општините во смисла онакви какви што ги познаваме денес, па се до најскорешно време, општините на вистина покажаа дека имаат капацитети да се справат со овие прашања, се разбира тука постојат особени разлики помеѓу капацитетите на општините, бидејќи знаете во Република Македонија општините се разликуваат и во однос на нивната големина и во однос на финансиските и на административните капацитети. Доколку на пример еве од овој регион ја земете општина Вевчани, има 2500 жители, од друга страна ја имаат општина Куманово со над 100.000 жители. Надлежностите се истите, но финансиските можности и капацитетите за испорака на услуги спрема граѓаните се разликуваат. Исто така, од 80 општини на ниво на Република Македонија плюс градот Скопје како административна единица, околу 50% од општините се рурални општини, што самото по себе ја отежнува испораката на квалитетни услуги спрема граѓаните кои што жителите на овие општини кои што се од ваков тип. Исто така, тука се и малите урбани општини, кои што, иако имаат седиште во урбан центар, сепак располагаат со многу мали финансиски и административни капацитети. Од друга страна, постојат и некои надворешни фактори, кои што секако диктираат со каква динамика општините ќе спроведуваат одредени надлежности од делокругот на поттикнувањето на економскиот развој. Во таа смисла, имаат општини кои што располагаат со природни богатства, како, например, општина Охрид, општини кои што се сместени во близина на големи индустријски капацитети, на кои што им се овозможени повеќе можности за вработување на луѓето кои што живеат во рамките на општината, но и општини кои што имаат неповолна географска местоположба, кои што не се доволно промовирани, кои што располагаат можеби со богатства, но сепак не дошло на дневен ред тие богатства да бидат промовирани или искористени на било каков начин. Во таа смисла, општините се тие кои што треба да изнајдат механизми како да ги активираат потенцијалите, капацитетите со кои што располагаат во рамките на општината, истите да ги спакуваат како квалитетен производ во било која смисла на зборот и тоа да го пласираат, односно да овозможат поголемо динамизирање на развојните активности во рамките на самата општина. Помага ли владата при креирање вака на услови за рамномерен локален и подобри услови за локален и регионален економски развој? Видете, политиките на локално и на централно ниво се комплементарни една со друга. Односно, општините се движат во рамките на лимитите, генералните национални лимити, кои што националната власт или владата ги поставува. Во таа смисла, Република Македонија, владата на Република Македонија во изминатиот период направи мноштво измени и законски, и овозможи на создавање на квалитетни програмски и плански документи кои што ја дадоа рамката за развој. Се разбира, не остана сето тоа само на хартија, тогу беа спроведени и низа активности за привлекување на странски инвеститори, од кои што во секој случај најголем бенефит имаат општините, односно граѓаните кои што живеат во овие општини. Во таа смисла, во изминатиот период, имајќи ги предвид активностите кои што владата ги презеде, Република Македонија
се наоѓа на 31-то место според Heritage фондацијата од земјите во однос на од 186 земји во однос на условите за развој, односно за привлекување и за водење на бизнеси во една држава. Тоа им дава добра основа на општините и самите да се ангажираат, да се вложат и да креираат подобри услови на локално ниво, да ги искористат можностите кои што државата ги нуди и на тој начин да станат атрактивни дестинации како за странски, така и за домашни инвестиции. И не е само тоа, значи самите развојни политики кои што државата ги води, инвестициски програми на одредени министерства, не само министерството од кое што јас доаѓам, туку и министерството за транспорт, министерството за животна средина, за економија, за земјоделие, нудат на конкурентна основа или пак на неконкурентна основа можности за општините да ги искористат и да инвестираат во големи капитални проекти. Тука се и се разбира меѓународните инвестициски куќи, односно како Европската банка за обнова и развој, каде што државата овозможи преку кредити со поволна каматна стапка на општините во некои случаи и со неповратни грантови, да им се овозможи да добијат свежи средства кои што ќе ги инвестираат во реализација на инфраструктурни проекти, на меки проекти кои што понатаму ги олеснуваат условите за водење на бизнес. И не само за водење на бизнес, туку и за поттикнување на развојот во заедницата на каде што граѓаните функционираат. Министерството за локална самоуправа последниве години е се по присутно преку проекти за прекугранична соработка, проекти за развој на планските региони. Овие два извори на финансирање се важни за општините затоа што придобивките се видливи преку имплементација на се поголем проект, број на проекти кои што можеме да ги забележиме. Токму така ги наведовте двете главни програми со кои што Министерството за локална самоуправа се занимава, а тоа е всушност спроведување на ИПА компонентата за прекугранична соработка, како и програмата за рамномерен регионален развој. И во обата случаи станува збор за програми кои што се реализираат преку повеќе, на кој што и такако доаѓа до израз капацитетот на општините и на други апликанти да подготват квалитетни проекти со цел да овозможат средства за реализација на одредени проекти. Во пред десетина дена во Советот, на седница на Советот за рамномерен регионален развој, со кој што председава подпредседателот задолжен за економски прашања, беше донесена одлука за финансирање на нови регионални проекти, проекти за развој на селата и проекти за развој на подрачјата со специфични развојни потреби. Станува збор за еден износ од 225 милиони денари, кои што ќе бидат распоредени, односно се веќе распоредени согласно степенот за развиеност на планските региони и во овој случај конкретно овој регион, југозападниот плански регион, ќе добие една порција од над 15 милиони денари, од кои што најголемиот дел, околу 14 милиони денари, ќе бидат наменети за изградба или пак реконструкција за обезбедување на енергетска ефикасност на повеќе објекти ширум регионот. Станува збор и за основни училишта, за домови на културата и други објекти кои што самите општини оцениле дека е битно да се реализираат. Она што е многу важно да се истакне во овој случај е дека кога ние финансираме проекти во рамките на оваа програма, станува збор за проекти кои што имаат пред се регионален карактер, односно тоа се проекти кои што градоначелниците во рамките на Советите за развој на планскиот регион успеале да ги издоговорат, да преговараат меѓу себе, да се согласат кои се приоритетите и да побараат од националната власт да се инвестира во рамките на овој плански регион во областа во која што тие сметаат дека е најцелисходно. Многу е битно да се потенцира ова, бидејќи на овој начин едниот е физичкиот бенефит кој што го добиваме, а другиот е градењето на врски на доверба и на соработка која што и такако е битна на сите ниво, а камоли на нивото за развојот на локалната самоуправа во услови кога имаме општини кои што имаат лимитирани потенцијали, можности, капацитети, како што и веќе разговаравме на почетокот. Од друга страна, настрана од овие национални фондови со кои што ние како министерство управуваме, ги имаме и проектите за прекугранична соработка. Република Македонија во моментов е учесник во 5 програми за прекугранична територијална соработка. Тоа се програмите со Бугарија, Грција, Албанија, Косово, транснационалната, односно Балкан Мед програмата во новиот програмски период. И во моментов ја почнуваме
соработката за прекугранична соработка со Република Србија, која што досега не беше активирана поради некои незатворени прашања, меѓутоа со континуиран притисок средби и тоа прашање се затвори, веќе е подготвена новата програма и се очекува дека оваа година веќе ќе го имаме и првиот повик во рамките на програмата за прекугранична со Република Србија. Веќе вие одговоривте дел од моето следно прашање, тоа беше дека веќе заврши првата фаза од ИПА инструментот за прекугранична соработка 2007-2013, а во рамки на оваа втора фаза 2014-2020 се во тек три јавни повици објавени, се значи со Бугарија, Грција и Албанија, ве спомнавте дека и со Србија после подолго време. Така, за прв пат ќе ја почнеме. Токму така, го завршивме првиот програмски период, кој што се однесуваше на период 2007-2013, и веќе почнавме со имплементација на активности од периода 2014-2020. Во моментов сме во финална фаза со евалуација на проектните предлози кои што пристигнаа во рамките на повикот со Грција, кои што се исклучително битни за овој регион, бидејќи апликантите од овие општини можат да аплицираат за добивање на средства. А исто така заврши и повикот со Албанија, каде што исто така овој регион е подобен за аплицирање на средства. Во едниот случај станува збор за износ од околу 20 милиони евра, а во другиот случај со Албанија станува збор за износ од околу 3 милиони евра, кој што се разбира во согласност со проектните апликации, проектните партнери од обете страни на границите договараат кој износ за кои активности, како и на кој начин ќе биде распределен. И во овој случај, клучната компонента која што треба да се има на ум е интенцијата и на Европската Унија и на државата, бидејќи државата учествува со 15% кофинансирање во овие проекти, е да се изградат врски на разбирање, доверба, надминување на одредени проблеми и потешкоти пред се со соседните земји и да се изградат мостови на доверба, да се олесни размената на идеи, на иновативни идеи, кои што понатаму може да бидат искористени без разлика на нивното место на креирање, дали од оваа или на она, од онаа страна на границата. Какви се досегашните искуства од ваквите проекти за прекугранична соработка? Конкретно би ја запрашал тука за нашиот југозападен плански регион Охрид, Струга, Вевчан и Дебар, во кој влегуваат. Така. Во првиот програмски период од 2007 до 2013 година, согласно евалуацијата и извештаите кои што ние ги добивме, се покажа дека имавме многу плодна прекугранична соработка. Овде може би предничи пред се соработката со Бугарија, каде што степенот на искористеност е над 95%, што е на вистина висок процент на искористеност, меѓутоа, за жал, југозападниот регион и општините од овој крај не може да аплицираат на тој повик, бидејќи не се подобни, но може да аплицираат во рамките на повиците, како што напоменав, со Грција и со Бугарија, каде што исто со Грција имавме доста висок степен на реализација, над 80%. Многу е битно да се истакне дека за сите проектни партнери во рамките на повикот со Грција, на повиците, повеќето повици со Грција во првиот програмски период, беа мобилизирани над 10 милиони евра, што зборува за една исклучително битна сума на средства која што беше ангажирана на локално ниво од локални чинители, било да се општини, било да се невладени, било да се јавни установи и здруженија на бизнис заедницата и слично. Во конкретниот случај со овој крај, мораме да го истакнеме позитивното искуство кое што Општина Охрид го имаше минатата година. Заврши еден многу успешен проект за заштита, за промоција на заштита на водите во соработка со факултетот Климент, со Универзитетот Климент Охридски, со факултетот за туризам, како и проектот кој што го спроведе Институтот за јавно здравје од Охрид, исто така во рамките се разбира овде она што е најспецифично се водите. Успешен проект имаше и Општина Струга, Општина Дебар и Општина Маврово Ростуша имаа соработка со Албанија, пак бидејќи тие некако и природно може би повеќе гравитираат, имаат повеќе блиски односи во споставено со проектни партнери од таа страна. Имаа некои проекти за екопазари, конкретно за поттикнување на населението да произведува органски биолошки производи кои што ќе ги лансираат, кои што ќе ги представат нове пазар, кога туристите ќе дојдат да имаат каде да отидат да купат домашни, квалитетни и природни производи. Во таа смисла, за овој период, до сегашен, додека се спроведуваше, можеме да кажеме дека ако општините почнаа на почетокот срамежливо
без многу капацитети, со изнајмување на надворешни експерти да им ја завршат работата, на крајот на првиот програмски период, завршивме со оформени, релативно добри капацитети во обштините кои што се спремни да подготват квалитетни проектни предлози, кои што понатаму членовите на евалуацијските комисии ги евалуираа и покажаа дека се добри. Во таа смисла, ние спроведовме многу активности за да ги доближиме овие информации и начини на подготовка на што е можно подобри и поквалитетни проектни предлози. Беа организирани инфодинови, инфосесии, беа испраќани прашалници, информации на веб страните, расположливост на администрацијата во Министерството, во техничките секретаријати да обезбедат дополнителни информации онаму каде што тоа е потребно. Беа организирани денови за пронаоѓање на партнери од другата страна на границата. Значи, буквално сета логистичка поддршка, која што можевме да ја пружиме во изминатиот период, ја пружевме и сето тоа броди со плод. Така што сметаме дека вака подготвени обштините ќе умеат да се справат и со предизвиците кои што новите повици во рамките на новиот програмски период, кој што ќе се спроведува до 2020 година, ги носи. Тој би запрашал, какви се очекувањата за овој втор повик за прекогранична соработка, затоа што спомнавте дека после првиот веќе обштините добија неоформени кадри. Дали тоа ќе значи дека во овој нов повик ќе имаме и повеќе искористеност на средствата? Секако, значи, искуството кое што беше стекнато во првиот период не води до заклучок дека сосема оправдано е да очекуваме и поголем степен на абсорбција на средствата кои што Европската Унија во рамките на овие инструменти, предпристапни инструменти за прекогранична соработка ги става на располагање на локалните чинители. На располагање за наредниот период се ставени во рамките на сите програми кои што ги споменав над 100 милиони евра и тоа е всушност за корисниците од двете страни или од другите, од соседните земји со кои што се спроведува прекограничната соработка. Така што нашите очекувања се дека оној процент кој што го споменав со Бугарија 95% ќе го постигнеме и со другите програми за прекогранична и територијална соработка, а тој дополнително и ќе го подобриме. И зошто да не? Искуството покажува дека од година во година капацитетите се повеќе се зголемуваа, се повеќе имавме обучена администрација и се повеќе имавме, ако можам така да се изразам, и три општини кои што преземаа квалитетни проектни предлози од други општини, ги преточуваа, ги адаптираа на нивните потреби и при тоа аплицираа со поквалитетни проекти за добивање на овие средства. Се разбира, ние со цел да го постигнеме ова и понатаму ќе продолжиме со активности за поддршка, за дифузирање на информации, што е можно повеќе информации да бидат достапни до повеќе чинители, да ги анимираме, да учествуваат, да се здружуваат, да пронаоѓаат партнери од другата страна на границата, кои што со своите квалитети исто така ќе им пренесат дел од искуството. И дополнително, како додадена вредност од новиот програмски период, од проектите кои што во рамките на тој, на тие повици ќе бидат спроведени, очекуваме дека ќе продолжи градењето на врски, на разбирања со соседите, кои што и такако ни се битни, кои што и такако ни се потребни, како за динамизирање на развојот, така и за размената на туристи од двете страни, така и за добивање на нови идеи, нови концепти, нови видици и слично. Спомнавте дека дел од обштините преземале некои проекти од некои други обштини, па ги преточувале, ги адаптирале на својот регион. Тоа е, претпоставам, и една по економично искористување на европските фондови, но и сближување помеѓу обштините. Како ја оценувате соработката помеѓу обштините во Македонија, но и во нашиот регион? Меѓуопштинската соработка во современото функционирање на локалната самоуправа се покажа дека е клучен инструмент за зголемување на бенефитите, ефикасноста и ефективноста, а при тоа намалување на трошоците, што е економски вака многу сублимирано истакнато и многу јасно и прецизно и треба да им биде многу јасно и на локалните администрации, односно пред се на градоначалниците. Република Македонија е од помеѓу малкуте земји кои што имаат закон за меѓуопштинска соработка. Законот за меѓуопштинска соработка всушност произлезе од потребата да се даде една рамка во која што ќе им бидат објаснети можностите на општините од здружување и од добивање на бенефити од тоа здружување.
Ние во рамките на Министерството спроведовме едно истражување кое што покажа дека од 80 општини плюс градот Скопје, 62 општини имаат воспоставено меѓуопштинска соработка, што говори за навистина една голема цифра на општини кои што ја сватиле поентата на меѓуопштинската соработка. Во главниот фокус на соработката, всушност е ставањето на располагање на заеднички ресурси за вршење на основните надлежности кои што ги имаат општините. И тука пред се секако користат помалите општини за сметка на големите, но не мора да значи, бидејќи вие, например, ја имат општина Македонски Брод, која што е релативно мала, иако има голема територија со која што управува, но е релативно и слабо населена. Општина Македонски Брод има воспоставено соработка за меѓуопштинска соработка со многу општини, со Новаци, Долнени, Кривогаштани, Центар Жупа, Пласница, Вевчани, во областа на наплата на даноци. Значи, административните службеници вработени во Македонски Брод им се ставаат на располагање на сите овие општини кои што ги наведов и за сметка на тоа општината добива средства. А другиве пак избегнале вработувања кое што инаку би ги чинело повеќе отколку да ангажираат по време на некој ДД. Тоа е основната идеја на меѓуопштинската. Онаа идеја која што ние се обидуваме да ја поттикнеме повеќе и да ја дифузираме идејата за потребата од меѓуопштинска соработка е воспоставување иновативни примери за меѓуопштинска соработка. Во рамките на југозападниот плански регион, пред неколку месеци беше промовирана мрежата за соработка за поттикнување на туризамот генерално и пред се на руралниот туризам. Промоцијата беше во Струга, организирана од нашето министерство, програмата за развој на Обединети нации и центарот за развој на Југозападниот плански регион со присуство на председателот на Совет на Југозападен плански регион од градоначалникот од Дебарца. Многу е битно да се истакне дека во рамките на оваа соработка не седеа на иста маса само представници на општините. Бидејќи главната идеја на иновативните примери за соработка се воспоставување на соработка помеѓу главните чинители во рамките на една средина. А тоа не се само единици на локална самоуправа, туку се и бизнес заедницата, граѓанските здруженија и невладините организации, како и академската јавност представена било преку средни училишта, било преку универзитети и други високообразовни установи или пак научни институти. Седнувањето на иста маса, отварањето на теми, најразлични теми, лобирањето за собствените потреби на една иста маса им овозможува на сите чинители од еден регион да ги согледаат силните, слабите страни, можностите, потенцијалите, ризиците на еден регион и да донесат најдобри решенија. Но исто така им овозможува да бидат и собственици на процесите на развој кои што се случуваат. Со самото тоа што тие ќе преземат одговорност да спроведат одреден проект, односно бидејќи ги посакуваат резултатите, вие веќе имате поголема веројатност дека ќе има поголеми ефекти од тој проект. Оваа пракса, ваква за меѓуопштинска соработка помеѓу сите општини од Југозападен плански регион, бизнис заедница, невладен сектор и академски институции, ја поддржавме финансиски ние, како министерство, заедно со UNDP, поради тоа што сметаме дека вакви примери, кои што секако треба оддолу да произлезат, доколку ги поддржите и ги поттикнете финансиски, и кога ќе се видат бенефитите, кога ќе бидат сватени, може би ќе се прелеат и во други сегменти. Ова искуство всушност е преземено од Вардарскиот плански регион, каде што таму градоначалниците пак само иницијативно воспоставија ваква мрежа, која што ние ја наградивме како најиновативен пример. Меѓутоа, поради исклучителноста и иновативноста, решивме да реплицираме и во други плански региони. И тоа беше пречекано одлично од страна на градоначалниците во овој регион. И ние сме навистина задоволни што успеавме да го направиме тоа. Во рамките на мрежата веќе се изготви и регистар на потенцијали за развој во руралниот туризам, а веќе некои од општините добија и технички документации за кои што понатаму ќе можат да бидат аплицирани на други поконкурентни фондови, како што е например случајот во општина Дебарца. Беше изработена техничка документација за изградба на локален пат од ново село до Белчишта, изградба на пешачка патека околу Блатото, како и Видиковци. Бидејќи знаете Дебарца на пат на кај Охрите, меѓутоа никој од нас
не застанува така, кога не, кога доаѓа. Е токму така. Тоа беше идејата всушност со ваквите активности да овозможиме и оние делови од регионот кои што им се помалку познати на минувачите, на посетителите да станат повеќе познати, поатрактивни, а со тоа се разбира да се зголеми и бенефитот за целиот регион и за граѓаните кои што овде живеат. Уште еден значаен проект кој што го спроведувате Министерството за локална самоуправа со центрите за развој и планските региони е и формирање на регионални бизнис центри. Таков центар во нашето окружување имаме во Струга функционира. Можете ли да ни кажете што точно се постигна преку тој проект? Проектот за воспоставување на регионални бизнес центри го спроведуваме веќе трета година. И клучната идеја беше, бидејќи центрите за развој ги гледаме како институции кои што овозможуваат мрежување на регионално ниво, да се овозможи и еден сегмент преку едно вработување во рамките на центрите, кој што ќе се занимава за градење на врски со бизнес заедницата, која што во досегашниот период беше малку занемарена. Во поглед зборувам на програмата за регионален развој, не зборувам за останатите програми. Ние имавме за цел да воспоставиме единици во рамките на центрите за развој на плански региони, кои што ќе функционираат како вмрежувачи на регионално ниво. Од една страна единиците на локална самоуправа, од друга страна бизнис заедницата. Центарот кој што се наоѓа помеѓу двете нивоа на власт, помеѓу централното и помеѓу локалното, институција која што ќе овозможи за градење на полесен проток на информации помеѓу сите овие чинители кои што ги споменав. При тоа, освен оваа функција која што се случува на секојдневна основа, имаше и неколку конкретни производи кои што општините и централната власт ги користат. Тоа се подготовката и печатењето на регионални бизнес водачи, односно водачи за инвестиции, странски и домашни, кои што ние како Министерство ги препративме и до амбасадорите, но и до промоторите, кои што сега имаат многу подетални материјали со колку капацитети секој од регионите располага. Тука станува збори за мапирање на слободни индустријски зони, квалитетна работна сила, расположливост на специфични човечки ресурси за одредени гранки, што на инвеститорите им дава појасна слика за каде би сакале и кои се условите доколку би сакале да инвестираат. Тоа всушност е една комплементарна активност со активностите кои што владата ги води за привлекување на странски инвестиции. Понатаму, за нашите предпријатија кои што функционираат во рамките на државата и во рамките на овој регион конкретно, беа организирани повеќе инфоденови врз основа на барања кои што ги имаше бизнес заедницата. Преку прашалници беа скринирани потребите со кои што ги има бизнес заедницата, било да се тоа податоци за добивање на информации за одредени законски измени, за одредени процедури, за начини кои што тие ги чувствуваат за потребни да ги кажат дека треба да се земат во предвид при носењето на одлуки. И при тоа, со средства од државата, во соработка со центарот, беа организирани вакви инфоденови или пак обуки. Во овој регион, ми се чини, беа спроведени проекти за едуцирање на жени предприемачи, на кој што имаше доста големо учество и од кој што добивме доста позитивен фидбек од учесничките на овие обуки. Меѓутоа, не застануваме тука. Беа подготвени изминатата година и регионални стратегии за иновација, кои што согласно Националната стратегија за иновации им овозможија на регионите да ги скринираат специфичните потенцијали во кои што регионот може да се насочи со цел да го зголеми иновативниот капацитет. При тоа со средства обезбедени од донатор, од Швајцарската развојна агенција и од Германското друштво за соработка и развој, беа обезбедени средства за реализација на некои активности од овие стратегии и веќе имаме реализирано такви активности. Идејата е да продолжиме со реализација на овие документи кои што ги произведовме, за да не останат само зборови пишани на хартија, туку да го видиме и во реалност нивното спроведување. Така, во текот на 2017 година, средствата се обезбедени за вработувањето кое што е во Центарот за развој на планскиот регион во рамките на единицата за поддршка на бизнис заедницата, но се обезбедени и средства за реализација на активности кои што веќе во изминатиот период беа скринирани како потребни за реализација, побарани од бизнес заедницата и од останатите чинители во регионот.
Доктор Гуговска, тука се наметнува прашањето, имајќи предвид надлежностите на овие регионални бизнес центри, дали има некакво преклопување со активностите на веќе постојаните сектори за локален економски развој во рамки на општините? Она што беше главна идеја кога ги воспоставуваме бизнес центрите е да избегнеме било какво преклопување помеѓу надлежностите, бидејќи сакавме да имаме институции кои што економично, но полезно ќе ја вршат својата работа. И она што на почетокот го напоменав разликата во капацитети на општините, не доведе до идејата дека е потребно да имаме воедначен институционален третман, барем на регионално ниво, во одредени сегменти. Тргнахме од таа идеја, но на крајот се испостави дека воспоставивме институција која што не само што не се преклопува со функциите кои што ги вршат општините и пред се секторите за локален економски развој, туку е комплементарна со нив, ги надополнува нивните активности кои што тие ги спроведуваат, а истовремено и служи на централната власт за испорачување на одредени активности кои што централната власт има потреба да ги спроведе на локално и регионално ниво. Тука зборувам и за активности на Агенцијата за вработување, на Агенцијата за поддршка на предприемништвото, на Агенцијата за рурален развој, на Министерството за локална самоуправа и на останатите национални институции. Оттаму добивме една институција која што, како што напоменав предходно, функционира како вистински вмрежувач, лепило на регионално ниво, која што го сврзува локалното со националното ткиво, јавниот со приватниот сектор и на вистина се покажа дека е добро да функционира и во нареден период, бидејќи покажа дека има резултати. Ние имавме скрининг на задоволството на бизнес заедницата од функционирањето на овие бизнес центри во соработка со програмата за развој на Обединетите нации, при што излезе дека високи 80% се задоволни од функционирањето на бизнес заедниците и бизнес центрите и сметаат дека истите треба да продолжат да функционираат и во наредниот период. Што говорат искуствата од регионот, но и пошироко, што во која насока треба да се движат општините доколку сакаат да имат поголем економски развој? Тоа е навистина многу битно да се следат искуствата од регионот и од пошироко со цел да се купат добри примери кои што може да се применат во рамките на овдешните општини. При тоа има неколку аспекти. Ние како Министерство организираме конференција за локален и регионален развој, при што каниме вообичаено градоначалници од други држави. Пред минатата година имавме доста квалитетни гости од Словенија, градоначалници кои што успеале да ги надминат лимитите кои што им биле ставени на располагање од Европската Унија, па морала Европската Унија да бара дополнителни начини да им обезбеди дополнителни средства, бидејќи се што било предвидено, а било многу предвидено, било искористено од нивна страна, бидејќи има квалитетна и агилна администрација. Искуствата говорат дека инвестирањето во квалитетот на администрацијата, која што функционира на локално ниво, на државните службеници на локално ниво, е исклучително битна. Инвестирањето во квалитетни човечки ресурси, пред се во секторите за локален економски развој, во секторите за урбанизам и слично, е есенцијално со цел да се обезбедат елементарните активности за поттикнување на развојот на локално ниво. При тоа, исто така е битно Обштините да умеат да комбинираат различни извори на средства. Значи да не чекаат само да ги добијат средствата од националните буџети, кои што на загарантирана годишна основа им се исплаќаат, било да се тоа дотации во образованието, во културата или слично, но и да се обидат да добијат финанси од поконкурентни извори на финансирање. Тука зборувам и за меѓународните институции за задолжување, бидејќи знаењето и умеењето да се добијат средства од овие поконкурентни извори, всушност укажува и на капацитетот на одредена општина да се носи со предизвиците кои што динамичното секојдневие ни ги наметнува. Така што
При тоа, за гледачите мораме да истакнеме дека владата води сметка за задолжеността на општината и секако не дозволува да се надмине прагот од 30% од основниот буџет на општината, на тој начин штитејќи ги идните генерации, да не испадне дека сегашните генерации живеат на сметка на идните генерации, така што Министерството за финансии дава и согласност за рамките на ова задолжување. Всушност, повеќе фактори се битни да се следат. Вие го имате примерот, например, кога ќе се спомене во Македонија, Романија, ние сите некако од времето на поранешна Југославија имаме чувство дека станува збор за држава која што заостанува во развојот и слично. Меѓутоа, таму локалните самоуправи, за разлика од овдешните, се имаат многу подобро организирано во испорачувањето на услуги за доквалификација на работната сила, доквалификација или преквалификација, преку така наречените работнички универзитети. За жал, во Република Македонија таквата реалност се уште не ја гледаме. Единиците на локална самоуправа преку различни форми на здружување во рамките на Законот за меѓуопштинска соработка, например, можат да се организираат со мали средства, со поддршка на бизнис заедницата, да овозможат преквалификување, доквалификување на работната сила во зависност од потребите кои што пазарот на трудот ги диктира. И во оваа насока, многу е битно самата локална администрација да ги следи проактивно искуствата кои што ги имаме како на локално, регионално, така и на пошироко ниво на Европска унија и слично, и истите да ги преточува и адаптира во рамките на локалната реалност. Пругоска, јас ви благодарам за вашето гостување во регионалната ОДВА телевизија. Се надевам дека на нашите гледачи им откривме повеќе работи за тоа како функционираат локалните самоуправи и за нивниот локален и економски развој. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Тоа, почитувани, беше уште едно издание на емисијата «Наша тема». Вам ви посакувам пријатна вечер и останете со програмата на ОДВА телевизија.